Нови реформи во основното образование најави министерката за образование Рената Дескоска. Во Источна Македонија во последните 10 години има тренд на намалување на бројот на запишани правачиња. Советите на општините мора да носат одлуки за да им дозволат на училиштата да формираат паралелки со ученици помалку од 25. Токму поради намалениот број на ученици и правачиња во земјава, веќе се размислува и да се намали бројот на ученици кои ќе учат во една паралелка. Основците ќе имаат и помал број на предмети кои ќе ги учат. Во делот на предметите сметаме дека во основното образование треба да дојде до намалување на бројот на предметите. Сегашната наставна програма е преголемо оптоварување за учениците и не може да го задржи нивниот интерес. Паралелно со намалувањето на бројот на предметите, ќе одат и одлуки за намалување на бројот на ученици во паралелките, со цел да не се појави вишок на наставници, но исто така и полесно да се остварува образовната дејност во училиштата. Исто така планираме и намалување на бројот на часови кои што ќе ги имаат наставниците со повисоки звања и наставниците со подолг стаж, со цел тие да можат да бидат ментори на помладите наставници. Дескоска забележа дека ќе се најде и правна рамка за да не се воведе и Кембридж програмата за средношколците, која требаше да стартува од новата учебна 2017-2018 година.